Здраво, ова е 129-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е A White White Day на Hlynur Pálmason, во кој станува збор за полицаец кој не е на должност, но почнува да се сомнева дека еден човек од локалното село имал љубовен однос со неговата сопруга, која неодамна починала во сообраќајна несреќа. Тој станува обсесивен во потрагата по вистината и почнува да го загрозува сопствениот живот и животот на најблиските. Во самото мото на филмот се истакнува магичната димензија и својственоста на белината, која го символизира преминот меѓу појавното и имагинарното, реон кај што се тенчат границите меѓу тоа што го гледаме и оностраното, овозможувајќи проток на несвет шепот помеѓу световите. Тој шепот се манифестира како помислена сомнение, кое непречено се гости со разумот на главниот лик, кој во стадиум на неизлечен делириум од губиток на саканата почнува да се сомнева во нејзината верност, додека робува на стадиумите на тагата. Дедото Ингимунdur, глумен од Ингвар Сигурдсон, често е посетен од неговата внука во куќа која постојано се обидува да ја догради. Тие риболоват заедно и се обкружени од коњи на имотот. Меѓутоа, под стоицистичкиот оклоп вире ерупција од емоции кај дедото, кој се нема помирено со губитокот на саканата и од секоја пукнатина на ефемерната емоционална јатка излегува гнев и фрустрација. Истрагата за потенцијалното неверство на сопругата ја започнува од кутија со незините лични предмети, фотографии, книги и домашни видеоснимки, кои наместо да го доближат до неа, тие ја иницираат полициската процедура, која тенденциозно станува негов императив и преку која бара начин да најде вина за распределување, наместо да стане одредница за помирување со немилата реалност. Збира доказен материјал, наблюдува, користи полициски извештаи, односно го прави тоа што е обучен. Меѓутоа, неговата потисната агресија ја излева врз сите наоколу, а фудбалскиот терен станува бојно поле и предметите се здобиваат со удари од него. Дури и неговата внука ќе ја преплаши со прераскажување на страшна приказна пред заспивање. Со помош на туркањето на каменот од патот во водата се символизира падот на автомобилот од воведната сцена, кој е наговестување за ескалирањето на ситуацијата во која ќе ги загрози животите на блиските дедото со неговата тврдоглавост и репресија. Психијатрите и колегите полицајци исто така се жртви на непресметливото одмаздолюбиво однесување на Ингимунdur, кое во каузален след има своји последици. Во дадена инстанца на катарзичниот и сонлив епилог ја добиваме цената на солзата, која треба да ја плати дедото за прежалувањето да почне да биде делотворно. Ако подлегне на жанровска категоризација, филмот секако дека е мелодрама, која делимично е зачинета со елементи на крими трилер и психолошка драма, меѓутоа филмот е конзистентен во параметрите на сеопфатната мелодрама. Монтажерот Џулиус Крепс Дамбо користи џамка резови за да ја демонстрира неподвижноста на фармата наспроти трансформацијата на временската доба, доловувајќи го незиното распаѓање и создавање небаре мртво човечко тело. Композиторот Едмунд Финис користи меланхоличен призвук на продорните виолини за да ги изрази премолчените јадови на ликовите, но и да ја освежи формата во транзиционите сцени. Исландската кинематографија поседува препознатливо студенило не само во актерскиот перформанс, туку и на визуелен план, а режисерот Hlynur Pálmason не одскокнува од тоа оквалификување. Тој со своето долгометражно деби Winter Brothers ги освои симпатиите на жирито во Локарно и Солун, баш поради способноста да стави ликови во небрано и под исклучителни услови да го извади на површина најлошото и најдоброто од нив со помош на доза на визуелна поезија за истакнување на премолчените душевни јами и потиснатиот гнев. Филмот не би ги поседува визуелните квалитети доколку не беше комплетиран во соработка со кинематограферката Марија фон Хаусволф, која ја диктира визуелната граматика со одмереност, стабилизиран кадар и препознатлива белина која доминираше во првиот долг на Hlynur,
преку снежната покривка, а во вториот го наоѓа своето место во маглата, која е составен дел од нејаснотијата во која лута конфузниот главен лик, нагризувајќи го неговиот здрав разум. Потполно ја оправдувам незината потреба да ги сними долгите кадри со арифлекс на 35 мм, затоа што зрнестата текстура на фотографијата во магла не се добива дигитално, а природното светло и убавините во падините на Исланд максимално се искористени во позадина на филмското платно. Кадрирањето на ликови со вперени погледи во камерата, изедени од негативниот простор насреде делото, станува препознатлив белег за овие автори, со што му се дава до знаење на гледачот дека работите драстично заминуваат надвор од контрола. Филмот ја имаше својата премиера на International Critics Week на Канскиот филмски фестивал, кај што ја доби наградата Луис Родерер Foundation Rising Star Award, а потоа играше на фестивалите во Трансилванија, Карлови Вари, Торонто, на браќа Манаки во Битола, во Бусан, Атина, Гент, Гетеборг и Ротердам, Цирих и Торино, кај што се закити со многу награди. Стана представник на Исланд за интернационалниот Оскар, но не заврши на декемвриската листа и не се здоби со номинација. За некои целокупното дело ќе биде спорадично и ќе меандрира исклучиво околу флоскулата на кризата на идентитетот и машкоста, и мораме да констатираме дека филмот силно се подпира на овој аспект, но филмот бара да издиши и да диши, да ја галванизира таа неудобност и неизвестност на спорото темпо, да настане поистоветувањето и соживувањето со ликот, за овие подмачкани чинители во механизмот бавно да го стават во погон действието со помош на својствената визуализација на постојаниот судир меѓу човекот и силите на природата. Филмот бара трпелив гледач. Единствената неодгатната мистерија останува зошто е толку очајна детската серија прикажана на ТВ за космонаутите на кои им се заканува смрт. Ова е филм за тагата по губитокот на саканата, одмаздата и последиците на непремисленото однесување, кое е рефлексија на потиснатиот гнев кој прераснува во агресија. Филмот има препознатлив визуелен печат, одмерен ритм и солиден машки перформанс во главната улога на лик кој мора да се носи со овие премолчени тегоби на својот грб. Парче од душата на ликот е откорнато и нема здрав начин како да ја пополни празнината, а ние можеме да ја забележиме градацијата во која постепено излегува монструозноста на површина од него. Ако морам да го евалуирам, тогаш A White White Day од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 129-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Посегнете по останатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!